Здраво на сите, добре дојдовте на уште едно видео на каналот Татунчо. Денес со мене за прв пат во овој канал, во овој подкаст е Владимир Јовановски, учител, мајстор по карате до. Владимир, имењаку, добре дојде на каналот Татунчо. Добро ве најдов имењаку, здраво на сите слушатели, гледатели. За прв пат сум гостин во вашиот канал, се надевам убаво ќе си поминеме. Ние обичните смртници кои што не се занимаваме со источни боречки вештини, веројатно ја правиме грешката да поистоветиме карате со кунг-фу, со најразлични слични техники, боречки вештини, па ако сакаш малку воведно да ни објасниш што конкретно е твојата карате до вештини, пошто е специфична? Па вака, иако нема точни историски записи нели од кога датира карате до или воопшто било која друга боречка вештина, едно е сигурно дека со развојот нели на будизмот во Индија, Бодхидharma, кој што бил будистички нели учител, следбеник, практикант, прешол преку Хималаите, дошол во Кина околу раниот 6 век и го воспоставил првиот будистички манастир, Чан будистички манастир, Чан на јапонски е Зен, и со тоа, да речеме, на некој начин станал првиот Зен патриарх во Кина. И заедно со тоа вовел одредени вежби кои ги пренел секако нели од Индија, и на тој начин настанало Шаолин кунг-фу. Шаолин кунг-фу се развива заедно со Чан, а во Јапонија се помешало нели со размената културна помеѓу Јапонија и Кина. Од островот Окинава експерти на домородната боречка вештина, која се нарекувала своевремено Окинава-те, прешле и воедно Окинава-те, Бушино-те и на крај карате. Тие прешле во Кина, размениле искуства и знаења со Шаолин кунг-фу учителите, и така на тој начин заедно нели со Зенот на некој начин се развива и карате до, кој денеска го знаеме такво како што е, нели кара празна, те рака, до пат или начин, се заедно патот или начинот на празната рака. Така, ова звучи интересно и фасцинантно, и сега да споменем исто за гледачите дека ти си автор на еден научен труд кој што го представува твојот докторски труд. Ова беше, значи, карате до сеопфатен начин на живот, научен труд, овде гледам во самата скрипта. Ако сакаш малку повеќе за филозофијата на оваа вештина на карате до. Вака, тој научен труд е, да речеме, како некоја претходница и најава на тоа што ќе би го истражувал, односно што ќе го истражувам за докторскиот труд, и овој научен труд треба да го бранам на научна конференција во некако во почетокот на месец јуни, со тоа што следната година би била одбраната на докторатот, кој горе-долу би бил на истата тема, нели карате до како сеопфатен начин на живот, видлив и примелив во сите домени на живот. Така, сега самото име сакав да кажам претходно, карате до, нели кара празна, те рака, до пат или начин на живот, до, сите јапонски боречки вештини завршуваат со до, а самото име карате, празна рака, не означува само ненаоружена боречка вештина, односно голорака боречка вештина, туку празноста може да се согледа и во празнината на умот и спонтаното и слободно действување, неврзано за било какви надворешни ефекти и влијанија, туку преку една внатрешна интроспекција да се разбуди интуицијата и ние действуваме слободно и природно, секако несвесно, секако во корелација со свесно стекнатите знаења и искуства, односно во овој случај преку техниката или ваза, карате до борбената техника, која по долгогодишно
максимално свесно и концентрирано практикување, спонтано доведува до некое премостување помеѓу телото и умот. Затоа на некој начин карате до преку неговата ваза или техника ги обединува телото и умот, односно целото битие. И резултатот е во спонтано и природно действување, интуитивно, инстинктивно, неоптоварено, а сепак во корелација со сите животни стекнати знаења и искуства. Сега, од она што го гледам во трудот, испаѓа дека се поделени дисциплините на два дела. Се извинувам. Значи, телесно-техничка обука и умствено-духовни стадиуми во каратето. Што претходи на што? Дали физичкото претходи на духовното, на умственото или обратно? Вака, обуката во каратето секако почнува со развој на телото преку техниката, преку каратето, техниката или ваза. И на почетокот ние максимално свесно и концентрирано ги изучуваме сите борбени техники, се додека некој начин несвесно дојде до некој пресврт, односно до тоа да техниката стане автоматска и ние спонтано и несвесно по долгогодишно практикување наеднаш без да приметиме ја примениме, почнуваме да ја применуваме техниката автоматски, флуидно, тотално несвесно за тоа што го правиме во моментот, а сепак будни, нели? Како да кажам, на некој начин свесно, несвесни или несвесно свесни. Поставам како сите техники кои што првин ги учиме, а подоцна ни стануваат автоматизам, пример возењето кола или пливањето или слични работи. Да, се е тоа исто, само што за разлика од било кои, да речеме, практики, искуства, знаења, овде некако се воспоставува една интимна врска помеѓу ние и како да речеме најголемиот страв, умствена слобода означува ослободување од сите мисли и чувства што ја го попречуваат нашето дејство, нашата флуидност. Сега овде во боречките вештини, за разлика од било кои други, да речеме, практики, спортови, искуства, овдека најинтимна е врската помеѓу ние и смртта, пошто секое дејство означува борбата сама, пред се внатрешната борба е да се совладаат сите мисли, чувства и стравови, а најголемиот страв кај сите луѓе е стравот од смртта. И тоа како да кажеме, најдобро и најнепосредно може да се надмине со вежбањето на каратедо или било која друга боречка вештина. Кои се овие техники кои што веројатно секој од нас, што од филми, што од поп култура ги има слушното, а сепак ни се нејасни, например, кихон, ката, кумите, можеби акцентите не ги ставам добро на овие поимите. Јапонскиот јазик изговорот е точно како што е напишано, така да убаво ги изговори. Кихон ги опфаќа сите основни каратедо техники, и соноба кихон во место и кихон идо кихон во движење, и тоа е, да речеме, основата на каратедо вештината, ги опфаќа сите техники борбени, ваза. Ката, или во буквален превод форма, е, да речеме, најпросто кажано борба со замислен противник, меѓутоа е многу повеќе. Самата ката е на некој начин своевиден зен коан, односно, како да речеме, некој проблем кој што мора да го решиме интуитивно и ирационално, да го најдеме внатре во себе одговорот. Преку долгогодишно вежбање на ката, постепено ние спонтано доаѓаме до некои одговори, конкретно за самата ката, што значи секој елемент која би се применил во вистинска ситуација, а тоа потоа се рефлектира и на сите домени на живот, со тоа што
ние интуитивно ја будиме интуицијата и стекнуваме можност да дојдеме до било каков одговор внатре во нас самите, значи интуитивно. И кумите во буквален превод борба, борба со противник, почнува нели претходно прво со договорени борби, секој знае нели како кој што напаѓа, кој што треба да се на кој начин треба да се одбрани, до постепено да дојдеме до слободна борба каде што спонтано и природно ги користиме сите техники што сме ги научиле. Тоа е обуката, да речеме како кихонката, кумите во карате до се на така наречени 3К, нели? И сите тие ја носат целокупната техника што ја содржи оваа боречка вештина. Од друга страна, постојат духовни начини на духовни стадиуми во карате до шошин, фудошин, заншин, мушин. Мушин, да. Па шошин е нели почетнички ум. Ние на почетокот кога ја изучуваме вештината, треба пред се најосновно е да пристапиме нели со чисто и отворено срце, со желба и со љубов и да се поставиме како тотални почетници. И на тој начин ние сме во состојба најмногу да можеме да абсорбираме од учителите и од сите околу нас. И овој нели умствено духовен стадиум шошин е убаво да целиот наш живот да се навраќаме константно нели назад како да сме почетници за да бидеме отворени за нови знаења и искуства. Нели потоа е фудошин, во буквален шин, нели во буквален превод значи ум или дух, а фудо значи непомеслив, непомрлив, како да кажам, ум или дух. И тоа символизира дека со тек на време, како што ќе поминува нели телесно-техничката обука, постепено и нашиот ум ќе биде непомрлив. Не непомрлив во смисла фиксен да биде во едно место фиксиран, туку да не може ништо од надвор, никаков ефект или влијание да ја наруши нашата смиреност во било кој, не само во борба или при практикување на каратето, туку во било кој сегмент од животот. Да биде едноставно умот, што и да се случи, да остане таков каков што е, ненарушен и смирен. А заншин е нели третиот умствено духовен стадиум. Заншин во буквален превод значи неврзан ум, односно ум кој што не се врзува за претходното дејство, туку секогаш преоѓа на следното и е секогаш подготвен за секако наредно идно дејство. Значи во сегашноста, меѓутоа неоптоварен ум. И мушин е во буквален превод му значи празно или празнина, празен ум кој што по долгогодишно практикување на карате до доаѓа до напуштање на техниката или на ваза, што се нарекува сутеми, и ние несвесно и флуидно действуваме автоматски преку нели свесно стекнатите знаења и искуства и вештини, а сме неоптоварени за тоа. Тотална слобода во буквален превод би означувало мушин. И тоа на највисоко ниво може да се рефлектира во не само во борба, туку во било кој сегмент од живот. Така, каков е патот на карате до? Овде пишува еден пат, во која смисла е тоа напишано? Како не те слушнав, извини? Карате до, еден пат, значи претпоставувам за патот кој што се издодува во стекнувањето на оваа вештина. Да, пат или начин на живот, значи до го символизира целокупниот пат од почеток до сегашниот момент, и тој пат нели ја опфаќа целокупната и телесно-техничка и умствено-духовна обука.
И тој пат, нели, доколку се изодува, нели, аскетски, искрено и чисто, со љубов, постепено, спонтано ќе можеме да го видиме и примениме во сите сегменти и домени на живење. Јас сум од оние генерации кои што го живееа, можеби, вториот бран на бум на филмови кои што потекнува од истокот, значи, дали е тука Брус Ли, дали е Джеки Чен и подоцна Джет Ли и слични актери. И претпоставувам дека многумина растеле со тие филмови, биле интересни за гледање. Но она историски што ме интересира е кога овие источни боречки вештини почнуваат вистински да продираат на западот, за да подоцна станат дел, нели, од холивудската поп култура. Па вака, по Втората светска војна постепено почнува процес на ширење на јапонската култура преку снимање филмови за самураите, исто така и ширење и на кинеската култура, воопшто на сите источни култури. А најголема инспирација, нели, и тема за создавање на тие филмови се секако боречките вештини. И токму филмовите се инспирација на многу млади луѓе од тој период, најмногу во период на 70-тите години, да стапат на патот на некој од тие боречки вештини. Брус Ли можеби е, да речеме, најголема инспирација за младите да започнат да вежбаат било каква боречка вештина. Исто така Тоширо Мифуне со доста филмови на теми од Бушидо или од самураите послужил како инспирација за многу луѓе во, да речеме, надвор од Јапонија да исто така да почнат да вежбаат боречки вештини и со тоа да восприемат на некој начин таа источна култура. Така, на почетокот на нашиот разговор го спомена, значи, влијанието од Индија, подоцна преку Кина и Јапонија, и станува збор, нели, за будистичко влијание, а подоцна го спомена и поимот Зен. Хајде малку за тој аспект, значи, будизмот, што опфаќа тој и како тој се развива кога ја напушта Индија и оди, нели, во овие други азиски држави. Па вака, конкретно Зенот, за разлика од будизмот, не е религија, туку е на некој начин философија, практика, начин. Зенот се развива околу 520 година, нели, како што води Дарма, на јапонски Дарума, прешол, нели, преку Хималаите и дошол во Кина и го воспоставил Зенот, нели, заедно со Шаолин Кунг-фу. Тој е првиот Зен патриарх и преку него не се знае точно кога, во наредните години постепено таа вештина и Зенот и Шаолин Кунг-фу полека почнувале да се пренесуваат на јапонско тло и да се развива Зенот кој што е познат во денешна форма како Зен и заедно со тоа на Окинава исто така и да се развива и јапонската боречка вештина која денес е наречена карате до. Не знам што конкретно сакаш да објаснам тука. Така, ворите, значи околу зен филозофијата беше прашањето, но на место е се. Значи исто една работа која што можеби малку е позната, а како поим ја знаеме сите, тоа е Шаолин. Значи Шаолин манастирите, Шаолин монасите и што всушност подразбира бивањето Шаолин. Како, што подразбира? Бивањето Шаолин. Шаолин монасите, значи живеат, нели, се уште постои тоа во манастири, вежбаат кунг-фу и, нели, на тој начин, нели, го живеат животот преку практикување на таа телесно-духовна практика. Во Шаолин на јапонски се нарекува Шорин и така е пренесено Шаолин во Јапонија, нели. Шаолин, Шорин
Shaolin Kung Fu на јапонски значи Shorinji Kempo. Тоа се измешало, нели, потоа во Окинава со карате, со домородната окинанска боречка вештина, и на тој начин, нели, заедно секако со посредство на зенот е таа вештина која што денеска ја знаеме како карате до. Истото во принцип е само, како да кажам, терминолошка разлика. Така претпоставувам малку по строг и поограничен начин на живот во, нели, во манастирски услови, што би рекле ни. Да, исто така и зен монасите, нели, како што Шаолин монасите во Кина и зен монасите во Јапонија живеат, нели, ригорозен начин на живот, како и нашите, нели, православни монаси, аскетски начин на живот живеат, не само, нели, вежбање на боречки вештини и медитација, туку и, нели, целокупно одржување на храмовите, произведување на зеленчук, правење на разни предмети, комплетно, нели, целосен начин на живот водат. Секако неоптоварен од, нели, да речеме, општествени стеги, колку што е тоа можно денеска. Од тежината на профаниот живот кој што ние обичните смртници мораме да го живееме од понеделник до недела. Да, токму така. Како сето ова како доаѓа во Македонија, кои се првите почетоци на нова вештина во Македонија и какви се твоите почетоци во неја? Вака, ова карате до во Македонија за прв пат е воспоставено во 1967 година. Моите први почетоци се во 1999 година. Секако имам одредени, нели, прекини во тинеџерските години кога сум сакал да пробам и некои други боречки вештини, за на крај повторно да се навратам да сватам дека не е, нели, до самата боречка вештина, туку е до тоа до човекот кој ја практикува и на кој начин секако, нели, ја практикува, дали со каква побуда ја практикува, со каква желба. Самите почетоци за карате, не знам што конкретно друго да... Така, да, колку е раширена во Македонија како клубови, како тренирање, како учители? Вака, нели, како што се пренесува од изворот што подалеку, така и во Македонија, нели, вештината се пренела преку разни учители, секако изворната форма, нели, ја има само на истокот. Меѓутоа, со текот на годините се повеќе и повеќе се доаѓа до самата изворна вештина. На почетокот тоа било можеби поразводнето, за како поминува времето, се повеќе семинари и обуки има, така и да се зголемува и, нели, квалитетот на самата вештина. Конкретно кај карате до има, да речеме, типови на клубови и луѓе кои што вежбаат чисто, нели, карате како спорт, или, нели, се натпреваруваат во ката или во борба. Поретко, за жал, денеска, нели, изучување на карате до како боречка вештина, меѓутоа секако дека, како и во секоја друга, нели, практика телесно духовна, така и кај карате до е тоа случај. Така, постојат надпреварувања во Македонија и на меѓународно ниво, ми доаѓа спонтано прашањето дали е прифатено како олимписка дисциплина. Вака, спортскиот дел од карате, спортското карате, преку Светската карате федерација, има обид да го внесат карате, не карате до туку карате на Олимписките игри, и имаше еден пробен обид кој што беше, мисли, чини во 2020 година, и потоа не го прифатија, нели, од Светскиот олимписки комитет, од Меѓународен олимписки комитет усвари, да продолжи понатаму да биде дел од спортовите на Олимписките игри. Не успеа да се изврши веројатно некоја унификација на сите стилови од карате, и затоа веројатно не успеа тој подвиг. Не би можел искрено да кажам ништо повеќе за тоа.
може би ќе сгрешам да ми извинат тие што повеќе се упатени во спортскиот дел од карате. Карате како боречка вештина, како начин на живот, со нејзината суштина во никој сегмент не се совпаѓа со нешто што е денес наречено олимписки спорт. Така да веројатно и затоа и не успеа тоа. Претходно спомена дека се тренира, се вежба до степен на научување на вештината, до тоа да станува иманентна на самото тело, значи да се прави по некаков автоматизам. Колкав простор за импровизација донесува ваквата слобода во совладувањето на техниката? Па остава онолку колку што ние самите ќе сакаме и зависи по кој пат ќе трнеме. Доколку во некоја рана фаза од нашето изучување на вештината ние почнеме да импровизираме, најчесто исходот е ќе отидеме во ќорсока, ќе мислиме дека знаеме нешто, уствари ќе се изгубиме и тотално ќе отидеме во некој правец што нема врска со суштината на вештината, а што повеќе се држиме до принципите и постулатите на нејзината телесно-техничка обука, толку што поголем е коренот, толку поголемо ќе биде и дрвото и поубав ќе биде плодот. И на тој начин што повеќе се држиме до изворот, до суштината и до основата на вештината, тоа во подоцен период спонтано ќе дојде до некоја, да речеме, импровизација, условно кажано, и до толкување и практикување и гледање на вештината на свој уникатен начин. Меѓутоа, тоа е во карате-до треба да биде веројатно во подеснежната фаза од обуката. Рано, доколку би било веројатно, би отишле во некој погрешен правец. И сега, бидејќи живееме во едно така турбулентно време, интересно време, има многу социјални мрежи, можеме да гледаме се наоколу и буквално и бројот на боречки вештини е огромен. И моје чувство е дека доминираат така наречените ММА вештини, кои што изобилуваат со многу насилство. Значи, за мој вкус тоа се граничи со дивјаштво. Каков е односот на карате до филозофијата со насилството генерално? Па секако дека главната, како да речеме, суштината, главната цел на карате-до е да не мора да го употребиме. Значи, најголемата победа е победа која што се извојува без борба. Значи, на некое духовно ниво. Секако дека насилството, суштината на карате-до го пренебрегнува насилството, го осудува и во никаков аспект и во никој во било каков дел од тренингот, дури и кога е борба, секоја борба започнува и завршува со поклонување, со реј, со почит помеѓу двајцата противници кои на повисоко ниво не се противници. Противниците се еден со друг огледало самите на себе, на собствените стравови, мисли и чувства, кои доколку ние ја најдеме нашата смиреност, немаме непријател и нема конфликтот, се избегнува на спонтан начин. Секако постои друга страна надвор од карате-до круговите, каде секогаш може да бидеме нападнати од едноставно, како кажат, некој дивјак или нецивилизиран, кој едноставно не може да се реши конфликтот на мирен начин. Во тој случај спонтано се реагира во корелација со неговиот напад. Инаку суштината на карате-до ни сенте наши. Не постои прв напад во карате. Значи, ние не напаѓаме први, ние само реагираме на некој евентуален напад од некој противник. Инаку за ММА вештините,
спортови, нели се тоа, мешани микс маршал артс, мешани боречки вештини. Сепак тие се спортови, каде што ограничено има време, ограничени движења, правила, опрема. Сето тоа е надвор од, како да кажем, од суштината на било која боречка вештина. Затоа ММА се спортови, каде што има ограничено време, ограничен простор, ограничени правила на движење, опрема, и сето тоа, колку и да звучи, нели, да изгледа дивјачки и насилно, сепак најголемиот проблем според мене е што го кочи умот. Толку многу правила и ограничувања на умот, нели, прават кај тој што се бори во тој момент да биде преокупиран со тие правила наместо со спонтано дејство и користење на тоа што го научил како борбен арсенал претходно. А секако второстепено, нели, етички, што со проткаено, нели, со големо насилство, крв, желба за слава, за пари, за трофеи. Неубава приказна. Така, со оглед на тоа кои се местата каде што се организираат овие, како што речете, спортски надпревари, да се задржиме на тоа, и со оглед на тоа кои евентуални повреди знаат да се случат, онесвестување на луѓе и така натаму. Одредени вештини од овие кои што ги споменав, лично јас мислам дека се многу благородни, како например бразилското џуџицу е многу благородна вештина, но искомбинирана со сите други останати знаат да бидат многу слично на борбите помеѓу кучиња, јас би рекол. Сите боречки вештини имаат чиста и благородна суштина. Меѓутоа, надпреварите, односно правилата кои што ги содржат тие надпревари, се тоа што го прави проблемот. Не е проблемот нити бразилското џиу-џицу, нити карате-до, ниту било која друга боречка вештина, проблемот се самите надпревари. Не викам дека не треба да има надпревари, меѓутоа треба тоа да биде на ниво каде што ќе има слобода во движењето, а сепак ќе има некоја контрола, да не биде целта ние да имаме у животот 5, 10 или 15, 50, 100 борби колку и да е, и после на 30, 35, 40 години да се, да речеме условно кажемо, пензионираме, нели, од спортскиот дел од вештината и да бидеме неупотребливи во останатиот дел од животот, туку да биде начин на живот вештината, да може да се практикува цел живот и да може да се види примени во сите сегменти на живот. И така, ова е интересно дека сите учители кои што сме ги гледале во тие популарни филмови поврзани со овие боречки вештини, сите учители биле старци, ама тоа од поодмината старост. Значи, витални, супер агилни и многу, како да кажем, технички спремни. Да, токму така, ама сите тие учители своевремено биле и борци. Значи, дали се надпреварувале или пак во поранешните, нели, години воделе борби на живот и смрт, сепак мора, за да дојдеме, нели, до оној умствено духовен дел, мора да пројдеме и низ борби. Не може боречка вештина да се совлада само, нели, со, како да кажеме, со тренинг и со, да речеме, читање книги. Мора, за да научиме, нели, да пливаме, мора да влеземе во вода. За да научиме боречка вештина, мора да се бориме, значи. Дали тоа ќе биде на тренинг, дали ќе биде на надпревар, дали едноставно, колку и да звучи грубо, колку и да ние збориме за благородноста на боречката вештина, сепак мора, не сакам да звучам погрешно, како да кажам, мора да поминеме и некој темен дел за да ја видиме светлината. Ако ние само стоиме на светлина, нема да ја спознаеме незината, како да речеме, чистина и благодат. Мораме, како што, нели, јин и јанг символот содржи и црно и бело,
мораме да пројдеме низ, да речеме, и низ насилниот дел од самата вештина, за да се соочиме со стравот од тоа дека може да бидеме удрени, повредени или да кажам усмртени во најлош случај. Ние кога ќе го надминеме тој страв, тогаш вистински ние сме ослободени и од самите себе, и од самите мисли, и од нашите мисли и чувства и стравови, вклучувајќи го и, нели, стравот од смртта. Мораме, колку и да звучи грубо, мораме да пројдеме низ темниот дел, да речеме, на патот на боречката вештина. Така, се надевам дека не звучев лошо, ова беше најчисто и најпозитивно кажано. така. Тоа е реалноста. Тоа е реалноста која што ја разликува карате до боречката вештина од зенот. Зенот исто ги надминува сите стеги, стравови, мисли и чувства. Меѓутоа, не го содржи фактот и елементот борба и автоматски затоа токму преку боречките вештини, да речеме, на поинтимно ниво се надминува стравот од смртта. Многу непосредно ние се соочуваме со тој страв кога ќе влеземе во борба. Така да, колку и да звучи сурово, реалноста е таа. Затоа е боречка вештина. Преку борба, преку физичка борба, постепено ние доаѓаме до стадиум на духовна борба, каде што веќе, да речеме, ние немаме потреба веќе од примена на борба. Едноставно сме издигнати над сето тоа. Така, ова ме потсети на една реченица која што ја кажа Крешимир Мишак, поврзано со стресот и стравот од војна и од смртта налогно на тоа, или кои млади луѓе се повеќе под стрес, дали тие што живеат во Бејрут и кои што секојдневно паѓаат бомби наоколу, или они што живеат во Њујорк. И истражувањата покажале дека тие во Њујорк живеат во поголем стрес и во поголем страв, затоа што слушаат дека таму некаде има војна, додека оние што се во Бејрут, ако не им падне бомбата врз глава, тие ќе слушнат само галама и нивниот живот продолжува натаму. И ова многу ме асоцираше на тоа што велиш ти, за да се ослободиме од тој страв од смртта, мораме да се соочиме со темнина, мораме да се соочиме со стравот. А тоа е исто како што таму, нели, ние се плашиме, паѓаат бомби, се вртиме на страна, гледаме да не погоди некоја бомба, пукаат пиштоли, пушки на сите страни. На крај си викаш после долго време, а што сака нека биде, не им обрнуваш внимание на тие стравови, ги снемува секако најмалце ние кои ќе очекуваме. Истото и со борбата. Најпрво се плашат луѓето дали ќе се повредат, дали ќе ги удрат, дали ќе ги, не дај Боже, утепаат. Со тек на време спонтано да дојде до ослободување од тој страв и ние действуваме онака флуидно и природно, без оптоварување. Затоа мора човек да се соочи, нели, со тој страв за да може да го надмине. Не може, инаку е само теоретско познавање на тоа што е боречка вештина, што е страв од смрт. Така, кажи нешто повеќе за кимонота што ги носите, за појасите кои што ги има, значи кои бои на појаси се, дановите на црниот појас, значи од секогаш мене ми биле она само поими на фрлање, не сум ја знаел суштината на овие работи. Вака. Кимоно, конкретно, терминот за униформа во каратедо не е кимоно, кимоно е јапонска облека што не е соодветен термин, нели, за вежбање на каратедо, туку терминот е карате ги или до ги. Значи ги. Самиот поим означува, нели, бела униформа, пак по навика, нели, народски ми дојде да кажам бело кимоно. Појасите, нели, започнуваат од бел, се завршува со црн, меѓутоа бојата на појасот е нешто што е, како да кажеме, нешто современо. Порано било повеќе акцент ставено на степенот, ученички или мајсторски.
ученички степен на јапонски се нарекува Q, а мајсторски степен се нарекува дан. Q степенот во карате до, што поголем степен, тоа помала бројка пред него. Например, кога се започнува вештината, немаме нели степен. Првиот степен е 10 степен или 10 Q, понатаму оди надолу, 9, 8, 7 и се доаѓа до први Q, кој што е последниот ученички степен, во боја преведено кафеав појас. И потоа се полага за мајсторски степени и се почнува од најмала кон најголема бројка, се почнува со први дан и се оди нагоре. Секој степен, почнувајќи од 10 Q или 10 ученички степен, па нагоре до мајсторските степени, секој нареден бара поголемо време на тренинг отколку претходниот. Например, ако првите степени можат да се изучат например за 3 до 6 месеци, мајсторските степени, например, секој мајсторски степен, например, први дан бара минимум 1 година тренинг после последниот ученички степен или први Q. Втори дан уште 2 години, трети дан плюс уште 3 години и така натаму, секој дан, значи нареден уште толку години од претходниот, од прилика секако. Тоа е минимум, најчесто е и повеќе нели време, секако индивидуално кој колку е посветен и кој колку, да речеме, загребал под површината на самата боречка вештина, бидејќи мајсторските степени не се само технички степени, туку се и, како да речеме, и ментално и духовно ниво се бара. За повисоките данови се бара на некој начин некое просветлување во кај тој што практикува, не само нели техничко совршенство и мајсторство. Така, сега за боите конкретно ме праша, зависи од организација, од школа. Се почнува со бел, се завршува со црн појас, кажавме. Најчесто 10 и 9 степен, јас ќе кажам како е во Јапонија во моментов. Најчесто се користат овие бои, 10 и 9 степен се бели, 8 жолт, 7 степен портокалов, 6 зелен, 5 и 4 се сините појаси, 3, 2 и 1 степен се кафеави појаси. Секако тоа може да варира и од доџо, и од организација, и од школа, зависи. Така, колку во Македонија, колку мајстори постојат во ова вештина покрај тебе? Па вака, сега јас себе прво да кажам не се сметам за мајстор, зашто сметам дека треба уште многу да учам и секогаш сакам да се навраќам нели на тој умствен стадиум шошин, како нели beginner mind, како секогаш да се поставам како почетник и со отворено срце секој ден да стекнам некое ново знаење и искуство. Меѓутоа, ете да речеме, мајстори, тоа секако дека од самите тие веројатно знаат кој на кое ниво е дојден. Меѓутоа, доколку ме прашаш за учители кои што водат клубови, секако би требало да има повеќе од 100. Сега колку од нив нели практикуваат карате до као телесно духовна вештина, а колку спортско карате, искрено не би можел да кажам тука. Дали твојот степен или твојот дан смееш да го откриеш или нешто што се чува во тајна? Не е тајна. Во моментот сум 4-ти дан или 4-ти степен мајсторски во карате до. Инаку сите 4 мајсторски степени или данови ми се стекнати пред Јапонската карате до асоциација, која што е најстара карате до организација во свет, која што го негува карате до како нели изворна боречка вештина. Така да мислам дека
ми фали уште, да речеме, 1 година стаж најмногу за да можам да го стекнам и 5-тиот мајсторски степен. Така, со оглед на дисциплината се надевам дека тоа ќе биде само прашање на материјално време, ништо повеќе. Да се надеваме. Строги се критериумите и правилата, еве конкретно ќе кажам, првиот, вториот и третиот дан ги положив, нели, од прва рака, како да кажам. За четвртиот дан ката полагав неколку пати на повеќе полагање. Значи, многу се строги критериумите, еве, немам его, ќе кажам дека сум доживеал и тоа да паднам за степен. И тоа ми е уште помило што е така. Знам дека во оној момент кој ќе дојде до тоа да се стекне тоа ниво, тогаш знам дека вистински е стекнато веројатно, пошто критериумите се навистина строги. Од 20 до, да речеме, како да речеме, од 1/5 до 1/3 најмногу од луѓето кои што полагаат на еден испит го поминуваат испитот. Испитот е составен во карате до од трите сегменти што ги кажавме: кихон или техниките, ката и кумите или борба. И навистина треба да се дојде да бидеме во стадиум на некое техничко совршенство за да можеме, нели, да го поминеме испитот. Јас, нели, конкретно за четвртиот степен во првите 2 или 3 наврати ги поминував само техниките и борбите. Катата за некои ситни делови на крај последниот пат кога прашав добро што е проблемот, едниот учител рече не знам, другиот учител кажа дека мал недостаток во тајмингот сум имал, како да кажеме, негде кај што требало побрзо сум направил побавно или обратно. Секоја ситница они толку ригорозно ја оценуваат, така да ако некој стекне карате до степен или дан во таа организација, можам слободно да кажам дека навистина го заслужил, бидејќи толку се строги критериумите што има луѓе со години истиот степен што го полагаат и не може да го поминат, во некои случаи и повеќе од 10 години. И затоа во секоја организација може да се провери на интернет. При премин од една во друга организација стои дека за регистрација на соодветниот дан кој што го има, нели, мајсторот кој што сака или учителот да пристапи кон таа организација, се бара, нели, да се полага за истиот степен кој што го има, да видат дали соодветствува со, нели, тоа што они го бараат како критериум. И сегде стои освен ЈК или освен Јапонската карате асоциација. Дан степените од таа организација насекаде се признаваат. Каков е соодносот на луѓе кои што се занимаваат со оваа вештина, со овој спорт, соодносот жени-мажи? Па точна бројка не би можел да кажам, ама од прилика 2:1, да речеме. Еве и кај назван во Бушидо доџо, конкретно, мислам дека ние во моментот имаме 60 на членови, помеѓу 60 и 70 оваа година се движиме. Мислам дека околу 25 девојки или жени, како да кажеме, има, а инаку од 5 до 70 годишна возраст се нашиве членови во овој момент. Машки и женски исто така има, нели, како што кажавме, така да ги рушиме и половите и возрастните бариери. Едноставно никакви ограничувања нема вештината. А во смисол на тренинг и спаринг партнери, дали се прави, да речеме, комбинација мажи и жени или е стриктно определено како во некои спортови дека мора да биде маж со маж, жена со жена? Како што кажавме, нели, спортовите имаат правила, вештините боречки немаат. Така да намерно им давам јас на
во борба. Некој, например, дете, конкретно, имаше едно дете, дојде во возрастната група. Детето има 10 години, е конкретно во своје одделение каде што учи најниско дете. Намерно му дадов да се бори со сите возрастни, за да осети како е со поголем, покрупен од него, посилен, да види на кој начин може да се справи со тоа да е физички инфериорен во споредба со противникот. Истото го се случува и со жените и со девојките. Значи да видат како е да утре може да се случи, не дај Боже, нели, да бидат нападнати од некое машко лице. За каква е смислата на нивното вежбање на карате-до, ако у тој момент си помислат, машко е, не можам сега да се справам со него. Значи мора секој спрема својата конституција, спрема својот телесно-ментален склоп да најде начин да може да парира на буквално на секаков противник и напајач. Дали ќе биде, на кој начин ќе биде најдобро, секој сам ќе открие, меѓутоа логично е да помал и послаб противник да не може, нели, да се справи со физичка сила со поголем од него. Затоа постојат и, нели, слаби точки кои што се наречени кјушо и кои што на тоа треба да биде фокусот на тие што се послаби и поситни, и, нели, особено женскиот пол, на повеќе движење, на користење на силата од противникот и на многу други сегменти. Ова со воведувањето на правила ме потсети на сцената од филмот за учителот на Брус Ли, Ип Ман, каде што имаше една борба со британски боксер, каде што после известен дел на борбата рекол, не, ќе ги смениме сега правилата, не може со нозе зафати. И го принудија да мора да ограничи својата техника на зафати со раце. Значи, не знам конкретно тој дел со британски боксер, не сум го гледал од Ип Ман. Не знам исходот кој е, да ми кажеш. Победа? За Ип Ман? За Ип Ман, да. И покрај тоа што мораше да користи само раце. Да, и тоа на тој начин морало да го вклучи умот за да, нели, се ограничи да не действува спонтанно, така да во тој случај победата му била уште поголема, да кажам. Така, еден специфичен дел од овие вештини, тренирањето и практикувањето со боси нози. Јас видов некои твои фотографии каде што си бос во непосредна близина на снег, на студено. Претпоставувам древните практики подразбирале практикување на земја, значи не на контролиран душек. Зошто треба се биде бос во оваа вештина? Искрено да ти кажам, контактот со подлогата е многу важен во карате-до. Не знам дали си приметували во другите, да речеме во кунг-фу имаат обувки. Колку што знам во повеќето стилови, барем тоа што сум видел. И во други боречки вештини и спортови во одреден сегмент од тренингот носат и патики или некои обувки соодветни. Кога се, нели, татами надпревари, тогаш се најчесто боси. Меѓутоа, практиката е карате-до да се практикува со боси нозе. Сега никој не го кажува тоа, јас го доживувам како нели, контакт со подлогата. Нели, ние сме настанати од универзумот и на тој начин ја воспоставуваме, при вежбањето на вештината воспоставуваме контакт со универзумот на најнепосреден начин. Може би грешам, може би не. Меѓутоа, така го доживувам јас тоа. Так. И да, извини уште тоа, ќе заборавам. Стоење на 3 точки, нели, петата и двете испакнати точки од табанот на ногата, доколку има патика или обувка, не може тоа да се воспостави. Ако га е боса ногата, на најдобар начин се воспоставува, нели, контактот со подлогата само на тие 3 точки од стапалото.
ете веројатно уште една, нели, причина зашто да вежбаме боси. Плюс што е и добро секако, нели, за здравје. Целокупниот, нели, коскено-работен систем најдобро, нели, се развива доколку вежбаме боси. Сите ортопеди, колку што сум слушнал, тоа го препорачуваат. Така и сега има, нели, оние тврдење дека всушност на тој начин се чувствува енергијата на земјата, особено ако подлогата е, нели, природна тлива земја, така. Па да, толку како што кажавме, нели, контактот со, нели, универзумот, со земјата, со енергијата е преку боса нога контакт со земја. И тоа е уште еден бенефит, нели, да се практикува вештината дури и на отворено со боса нога. Треба да се практикува во одреден сегмент, нели, со обувка, бидејќи надвор, нели, утре ќе се случи, не дај Боже да бидеме нападнати, нема да му речеме претивникот, чекај, извини, да си ги соблечам кондурите. Значи мораме да знаеме да изреагираме со било каква облека на нас. Така да убаво е да се вежба на различна подлога, и на бетон, и на трева, и на душек, и на паркет, на плочки, на лизгаво, на снег, на кал, не знаеме што ќе се случи. Не смееме да го лимитираме умот, да го ограничуваме, да вежбаме само во одредена, нели, средина. На тој начин ствараме некоја комфорт зона. Треба буквално во било кој момент да можеме да направиме карате до тренинг или кейко. Ако правилно, нели, се практикува карате до доџо или место каде што се изведува тренингот, може да биде секаде, без никакво ограничување. Така, колку често одиш во Јапонија, колку често имаш соработка со луѓето од издворните места каде што се практикува средини, какви впечатоци носиш од тоа? Вака, во Јапонија бев само еднаш, во 2017 година. Бев на, нели, секако со цел за, нели, да доживеам вештината во каратето во нејзината изворна суштина. Инаку одам на семинари на обуки со јапонски карате до мајстори, колку што можам почесто насекаде низ Европа. Тоа го практикувам во последните 15-20 години, да редовно одам на обуки, барем 2-3 пати во годината, во некои години и повеќе. До сега имам, не знам, преку 50 семинари со карате-до со јапонски учители, секако, нели, и со други, меѓутоа во најголем дел со нели, изворни јапонски карате-до учители. Каков е менталитетот на тие луѓе? Ние многу пати, вака гледано од страна, создаваме одредена митологизација на тој прецизен менталитет, па слушаме за луѓе кои што извршиле харикири за тоа што задоцнил водот неколку секунди и слични работи. Ме интересира менталитетот на тие луѓе, макар една посета на Јапонија и овие контакти со мајстори на овие 50 на семинари, значи веројатно некаква појасна слика имаш од нас. Па вака, значи како искрено да кажам, кога пред да отидам, ја очекував, нели, дека ќе видам како на филмоите, во старо планинско место некој вежба аскетски, не дава никој да му приде и дека треба буквално да, нели, да бидеш упорен за да станеш негов ученик. Искрено, вистински така доживеав само на, како да речеме, на една или на две педи од толку колку што сретнав таму учители, пробав, нели, да воспоставам контакти, да вежбам, нели, да учам од нив. Аскетскиот, нели, начин на тренинг или онака карате до, нели, како изворна боречка вештина, како што ја доживам, ја видов само кај малкумина учители, меѓутоа секако дека ја има, дека се негува и дека се унапредува константно. Инаку, да не заборавам конкретно, значи имаме и ние еден
да речеме, учител, мајстор, експерт во вистинска смисла на зборот во каратето. Тоа е сенсеј Мирчо Пеловски. Сакав да го споменам, да не би да ги зборуваме само јапонските учители. Има и нешто наше, што човекот едноставно го посветил начинот на каратето и живее и го гледа каратето буквално во се. Така да исто така имам често во постојана комуникација сме со него и често гледам да колку можам почесто и да бидам дел од неговите семинари. Токму и со него и организиравме 4-5 семинари во Македонија. И можам само да кажам дека не мора само да е јапонец човек за да достигне такво високо телесно духовно ниво во каратето. Може да биде некој што не е јапонец, во овој случај како пример ќе го спомнеме и токму него. Така, сега последната точка од твојот труд би сакал да ја искористиме како начин да го заокружиме овој наш разговор, значи каратето како сеопфатен начин на живот. Што конкретно те интересува? Што подразбира тоа сеопфатен начин на живот? Сега претпоставувам станува збори за исхрана и за дисциплина и за сеопфатен начин на живот, значи како што рекол легендарниот учител по боречки вештини Мијамото Мусаши. Ако добро го познаваш патот, ќе го видиш во се. Ние, ако сме ја поминале таа телесно-техничка обука и сме допреле до оној умствено-духовен дел, да едноставно вештината ни е спонтанна и автоматска. Ако сме ги созваделе сите наши стравови, мисли и чувства кои попречуваат флуидноста и действувањето спонтано на нашиот ум, ние ќе можеме, ќе се дигне таа збунувачка магла што се наоѓа пред нас и ќе можеме да ја видиме големата слика на животот пред нас и буквално да ја видиме вештината и примениме во сите домени на живот. Тоа дали ќе биде во работата, дали ќе биде во во љубовта, дали ќе биде во односите со сите луѓе што не обкружуваат, со природата. Едноставно, сеопфатен начин на живот. Можеме да го видиме и примениме во се. Конкретно, ако нешто, ти интересира преку некој пример ќе спомнеме за за работата. Докато најдеме работа која што не инспирира вистински и ние ја сакаме од срце таа работа, не исполнува, ние ќе работиме за себе, не за работодавецот и на тој начин ќе действуваме едноставно максимално сконцентрирано и ќе ги употребуваме сите знаења и вештини што сме ги стекнале да ги примениме во таа работа и несомнено дека ќе бидеме успешни. Тоа е тој дух кој што го носи каратето како уметност, да можеш што и да правиш со цело срце. Истото и зенот. Го правиш овде и сега, ти си присутен и го правиш само тоа. Каратето и зенот не познава, не се сложуваат со сестраноста и мултитаскингот, туку веруваат и пропагираат да во еден момент ние тоа што го правиме, да бидеме максимално присутни и фокусирани само во тоа. Го правиме само тоа. Ние и доколку пример сме сликари, ние четката и платното овде и сега, ништо друго не постои во тој момент. Тоа е да речеме тој умствено духовен стадиум кој што може да не доведе до тоа да што и да правиме, ние го правиме преку каратето, секако несвесно за тоа. Се надевам дека од ова многумина ќе извлечат добар заклучок, како што јас извлеков моментално, кога зборуваше за тоа дека мултитаскингот, овие вештини не го познаваат мултитаскингот, ми текне на секојдневни ситуации во кои што во една рака го држиме телефонот, таму некаде е вклучен телевизорот веројатно треба да работиме нешто што не е поврзано со ниеден од овие два
апарати, така што сме растргнати, а во тој хаос веројатно не постигнуваме ништо. Да, премалку е како ништо. Така да, не, премногу е уствари, извини, премногу е како премалку. Така да, ние правејќи многу работи, всушност не правиме ништо. Подобро да правиме една работа со цело срце и ум и да ја направиме како што треба целосно, подоцна да предеме на друга, отколку да правиме повеќе работи, а всушност ништо да не направиме. Тоа е исто како да ловиме птици и да сакаме одеднаш 2 или 3 птици да погодиме. Ништо нема да направиме, доколку се фокусираме на една работа, ќе ја завршиме целосно и подоа преоѓаме на друга. Така се надевам дека од овој разговор многумина луѓе ќе бидат инспирирани да, ако не друго, да се информираат или да добијат првични информации за практикувањето на карате-до и контакти со тебе и со твојот клуб, така што во тој дух би сакал да кажеш каде можат да те најдат, значи, луѓето што се заинтересирани и твоите пораки за луѓето кои што ги се охрабрат да практикуваат ваква вештина. Дојде момент за реклама сега, значи. Нема проблем, да. Бесплатно. Сигурно таму во позадина некоја слика ќе ставиш од објектот каде што вежбаме, да се види каде. Може. Па вака ќе кажеме Бушидо Доджо, ни се вика нашата академија, и се наоѓаме во населба Лисиче, во аеродром, на 500 метра од 40 катниците од Джевахир-кулите. Може да не најдат на Google Maps да напишат Бушидо Доджо, го има и на кирилица и на латиница. Работиме секој понеделник, среда и петок карате-до. И имаме група за секоја возраст посебна и за секој степен на знаење. Вежбаме во објект кој што е изграден за таа намена, на приземје се наоѓа салата. Така да, доколку некој сака, лесно може да преку интернет, на Facebook, на Instagram, не има како Бушидо Доджо Македонија, на Google Maps како Бушидо Доджо. Не знам што повеќе. Повеќе од доволно. Повеќе од доволно, мислам дека е, да. Ќе треба да тропнат на врата и да дојдат да се засленат. Владимир, ти благодарам за овој убав исполнителен разговор. Се надевам дека ќе биде прв во серијата на повеќе разговори. И Мењак, ти благодарам и на тебе на поканата. Искрено, се надевам дека нешто од ова позитивно ќе излезе и дека доколку еден човек се инспирира, би бил среќен, искрено. Така да би било задоволство и понатаму доколку можеме така да секако сега малце прва средба формално малку беше. Се надевам дека ќе има прилика и некоја поспонтана комуникација да се воспостави, каде што буквално би можело така и со некои што во моментот не следат да имаме непосредна интеракција. Така е, сега подсетување за гледачите дека ние се договоривме само заради тоа што е прва средба да снимаме, а во иднина ќе направиме и емисија во живо. Да, се надевам. Владимир, ти благодарам, секој добро. Ти благодарам и на тебе. Поздрав до гледачите. Се надевам дека ќе им биде пријатно кои ќе ја гледаат нашата емисија.